колку што дава жената, толку треба да даде и маж. Бракот е навистина нешто што треба заедно да се гради. Само така би било успешно и така би било продуктивно, така би имало и љубов и секс и се она што треба да има еден брак. Не може да се каже дека партнерот не легнува, нема односи, дека е изморен, без разлика дали е машко или жена. Тоа се случува, но тоа треба да биде многу ред. Затоа ако имате проблем и така решете го и тој проблем, зборувајте, значи нема нешто што не може да се реши. Само треба се заедно да се прави. Ова се само мал дел од проблемите кои што ги имаме ние низ брачниот живот, низ брачните води. Но сепак ова е нешто што може да се разговара и се да се пребројат. Што не треба да правиме ние мажите за навистина жените да се осеќаат поубаво. Кога збориме, кога излегуваме и да не зјапаме по други жени, тоа е навистина така, тоа е недолично и тоа е дрско однесување. Или да покажуваме или да збориме, види она каков задник има, какви гради има, како изгледа. Не, треба се поштуваме таа што е до нас, врсто да се држиме за рака и таа да биде жена со најубавиот задник и најубавите гради или било што на неа. Така да си го чуваме она што го имаме, бидејќи тоа е нешто највредното што го имаме и тоа треба да не биде за цел живот, доколку можеме да се го зачуваме, да не биде највредно нешто. Бидејќи овој турбулентен живот, овој брз живот, динамичен, со овие социјални мрежи, каде што жените се надпреваруваат, која има повеќе ботокс во себе, која има повеќе силикони во себе, која има побрендирана гардероба, која полуксозно летување има, која повеќе може да достигне. Е тука настанува тој хаос, бидејќи нормално жените барат нешто повеќе од колку што може одредени мажи тоа да го приушти. И затоа и тука доаѓа до она карање, расправење, согласување и сето она што го има низ брак. Ако сакаш повеќе вакви совети, коментирај, исто така заследи ме и посети го мојот блог за подетални информации.